Почитувани добра вечер. Вие сте со анализата на телевизија 24. Бурните периоди и важните датуми кои се исчекуваат се чини дека се судбина на македонското општество. Земјава и граѓаните се во константен грч, како брод на немирно море кој никако да излезе од олуите и да се прикотви во мирно пристаниште. Договорот со Бугарија и пресе преспанското решение требаше да бидат почеток на нормализација и смирување на тензиите. Со влегување во НАТО и почеток на европскиот пат, но не би било типично за Македонија се да е предвидливо. Па така, повторно сме сите во Грч, дали во октомври ќе добиеме датум за преговори. А корупцијските скандали сигурно не ја олеснуваат ситуацијата. Власти и опозицијата не можат да постигнат решение за Законот за јавното обвинителство, кој исто така е една од околностите кои водат кон позитивна европска одлука. Вечерва дебатираме со министерот за надворешни работи, господинот Никола Димитров и подпредседателот на ВМРО. Добро вечер и подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски. Добро вечер во поканот. Господа, добра вечер. Министре, го очекуваме, ја очекуваме одлуката европската на членките на Европската унија за тоа дали конечно ќе добиеме датум за преговори после 10 успешни препораки. Кажете ми, последниве случувања, корупцијските скандали, особено аферата Рекет, која е сега во жижа на јавноста, одмогнуваат ли во таа одлука и дали воопшто влијаат на одлуката на европските држави? Јас скоро имав петдневна европска турнеја, која што ја почнав во Париз, бев во Брисел и ја завршив во Берлин и се вратив охрабрен. Мислам дека сме многу близко до целта. 18 години од кога ја подпишавме спогодбата за стабилизација и асоциација, 14 години кандидатски статус и после 10 или 9, во зависност од тоа дали ја броиме 16-та година, дали имаше препорака или немаше препорака, оваа година имаме исклучително убедлив случај. Влогот за нас е огромен, меѓутоа преку одлуката за нас ЕУ ќе прати порака и до другите држави во Западниот Балкан, а влогот и на ЕУ е посебно голем во смисла на влијанието и кредибилитетот на Европската унија, дали воопшто има европска перспектива. Берлин немаше соговорник што имаше било каков сомнеш дека ќе добиеме зелено светло во Бундестагот. Јас имав средба со двата големи политички блок, трите дури, и со зелените, министерот Маас, министерот Рот, двајцата советници на канцеларката Меркел, председавачот со Комитетот за европски прашања Крихбаум, CDU-CSU, Бадефул, шеф на групата на CDU-CSU што се бави со Балканот и многу други. Никој немаше сомнеш. И заради тоа што си ги решивме маките што не држаа толку долго време назад во чекалната, и заради тоа што имаме еден очигледен пресврт со сите грешки и минуси што уште не се случуваат, еден очигледен пресврт во тоа како функционира македонската демократија. За Рекет, да речеме, споменавте скандалот, самиот Крихбаум, во интервју што беше објавено минатиот петок за Дојче Веле, вели, јас на тоа гледам и позитивно, бидејќи добро е лошото да се открие и добро е системот тоа да го санкционира. Не сум баш убеден дека ова ќе се случеше пред 5 или 10 години. Тоа што нас уште ни го споменуваат и зашто бев прашан во Париз, каде што уште нема одлука, иако чувството ми е дека се придвижуваат кон позитивна одлука, меѓутоа се разбира не можеме да зборуваме пред тоа да дефинитивно да се случи, председателот Макрон ќе пресече таа работа заедно со министерката за Европа, неговиот советник, министерот за надворешни работи Ледриан. Бев прашан докаде сме со преговорите околу законот за јавно обвинителство. И во дебата во холандскиот парламент пред неколку дена исто така ова прашање било отворено и разговарано. И мислам дека ако сакаме до крај да се ги зацврстиме шансите 100%, треба да најдеме начин, меѓутоа не било каков закон, туку закон што нема да ги прегази црвените линии на
нашите граѓани, меѓутоа и на дел од земјите членки. Да не се изгубат случаи по пат од старото кон новото, политиката да не решава што ќе се гони, што нема да се гони, туку системот, обвинителите, и да се задржи тимот на специјалното јавно обвинителство, бидејќи СИО не е само зградата или името, туку се случаите, работата и обвинителите што таму работат. Добро, Николовски, за вас ставот на ВМРО-ДПМНЕ е разбирливо сосема спротивен од ова што го кажа министрот, ќе кажете вие за тоа повеќе, но јас сакам директно да ве прашам, при посетата на председателот на Европскиот совет, господинот Туск, во неговата изјава на владата, во владата, он вели, освен тоа дека сме шампиони, како рече, во зрелоста, во спроведувањето на реформи, рече, нема ниту најмал сомнеш во Брисел за способноста на владата да се бори против корупцијата. Па добро, јас би бил среќен доколку по октомври сега Европскиот совет конечно определи датум за почеток на преговори, затоа што тоа е зеничка желба и тоа е нешто што македонските граѓани долго го чекаат и го посакуваат. Дали ќе се случи тоа или не, останува да видиме. Јас имам одредени предпоставки, сознанија кои што во текот на оваа емисија ќе ги споделиме со гледачите. Но она што е факт е дека и ние исто така се залагаме да државата отпочне преговори. Впрочем, јас бев минатата недела во Брисел, каде што имавме разговори со сестринските партии, со Европската комисија и со пратеници од Европскиот парламент кои што не се од сестринските партии. Председателот на партијата најави дека ќе испрати писмо до европските лидери во кое што ќе побара државата да добие датум за почеток на преговори. Но, за жал, гледаме дека она што требаше да е реалност уште минатата година, еве, во втората половина на оваа година не се случува. Имено да ја подсетам македонската јавност, основното ветување кога се правеше договорот од Преспа беше дека државата ќе стане членка НАТО и ќе отпочне преговори за членство со Европската унија. За жал сме далеко од почеток на преговори за членство во Европската унија. Година и скоро половина после подпишувањето на договорот, што само ги оправдува одредени скепси кои што ние ги имавме во тој временски период кога се постигнуваше договорот и во однос на материјалната содржина на договорот, но и во однос на временскиот период. Тогаш на само една од двете вкупно лидерски средби кои што се случија за името, мислам ќе беше покорисно да имаше повеќе. Јас бев тој кој што сукерираше на владата дека можеби не треба брзаат за јуни и да остават простор да изградат подобри позиции за да не добијат лош договор. Аргументите беа дека тоа треба да се направи час поскоро затоа што на крајот на јуни се очекува се добија датум за почеток на преговори. На 17 јуни се подпиша преспанскиот договор со сите штетни последици кои што тој ги има, веќе на 29 јуни Македонија не доби датум за почеток на преговори. Заев тогаш лажеше дека сме добиле, па видовме после сите дека не сме добиле, па беше кажано дека тоа се случи година дена покасно, дојде овој јуни исто така не случи, сега го очекуваме октомври и да бидам искрен, се поставуваат многу прашања во јавноста, која беше целисходноста на тие политики, ако ние немаме известност да почнеме преговори, камо ли ја станеме членка на Европската унија. И тука секако домашните слабости се клучни. За жал оваа влада не успеа да реши голем број домашни слабости, напротив ги продлабочува, особено во битката со корупцијата. Вие го спомнавте рекет. Рекет има своји продолженија. Денес видовме најава за рекет 2. Тоа е вмешаноста на директорот на Фондот за здравство и министерот за здравство Филипче во нова корупцијска афера која што беше објавена ова попладне, за која што се поднесени и кривични пријави. Има најави и за други работи кои што ќе излегуваат во јавност во следниот период, што само говори дека корупцијата е влезена скоро во сите пори на оваа влада и таква влада не може да е кредибилен партнер на другата страна, односно не може да се очекува да било кој има позитивно мислење за таква влада. Да, но прашањето ми беше зошто тогаш што Европската унија се толку децидна и дека има целосна доверба во владата за борба против корупцијата. Треба да направиме една сериозна разлика. Јас ова го споменав и при една претходна дебата помеѓу она што го прави Европската комисија и земјите членки. Европската комисија е позитивна и добро е што е позитивна. Земјите членки гледаат малце поинаку. На овој извештај на Европската комисија имаше минимум 3 паралелни извештаи кои што ги изработија 3 земји членки кои што не соодветствуваат со содржината на овој извештај, пред се во делот на борба против корупција и владење со правото, а последниве скандали кои што ги имаме дополнително ја оддалечуваат државата.
Така што уште еднаш се надевам на позитивни вести, но во овој момент со ваквото однесување на владата морам да кажам дека имам резерва во себе околу тие позитивни вести. Туски на кој е председател на Европскиот совет. Значи не е функционер на Европската комисија кој што председава со земјите членки. И тој ќе председава со Европскиот совет на 17 и 18. Да. Министре, често повторувате и пред Хајко Мас, чисто ова да го да го елаборираме малку. Имахме пресконференција во четвртокот, минатиот четврток, и тој вели, јас мислам дека Северна Македонија ги исполни сите услови за почеток на преговори, изборувајќи во името на Германија, мислам дека и Бундестагот, и ние, ќе дадеме зелено светло и ќе се залагаме за зелено светло кај сите други земји членки, нашите европски партнери. Тоа е министер за разворешни работи на Германија, едно од локомотивите на Унијата. Мислам дека овде ќе направиме добра работа за народот и за граѓаните, ако политичката битка, што е сосема природна, владеачко мнозинство, опозиција и така натаму, не ја водиме баш на прашање кое што има 90% поддршка од граѓанството. И сите ние, кога опозицијата била во влада и така натаму, сме се обидувале конечно да го исчекуваме, да го направиме тој исчекор. Ако гледаме на ова така, може би ќе биде малку полесно и да се најде, заеднички јазик за законот за јавно обвинителство, и мислам дека залагањето на опозицијата најмногу ќе биде суштински корисно во нашата аргументација, ако успееме и тој закон да го донесеме, меѓутоа не ни се сосем отворени рацете таму. Тоа е контекстот. Јас затоа, кога зборуваме баш за европските интеграции, не правиме добра работа ако влеземе во оваа нашава по-редовна спротиставување, надмудрување и така натаму. Мислам дека е преважно прашањето, толку многу чекавме и толку многу реперкусии ќе има таа одлука во октомври на нашето општество, на нашиот народ, македонскиот народ, сите што, заедници што живеат тука заедно во нашата држава. Да, тоа сакав да ве прашам и за реперкусите, тоа ми беше прашањето, но еве ќе го ставиме за потоа. Николовски, за ово што го зборува министр Димитров и вие што кажавте за поддршката која има ВМРО-ДПМН за почеток на преговорите, го спомнавте писмото кое господин Рмицковски ќе го прати до европските народни партии, но во излагањето пред европските народни партии пратеникот Владко Ѓорчев кажал вака отприлика: владината корупција стана секојдневие во државата. Се повеќе се гушат медиумските слободи, а пак политичкиот прогон е факт. Екзодусот од ден во ден се повеќе се зголемува, со еден збор земјава секојдневно назадува. Значи тоа е од минатата недела, излагање на Ѓорчев пред европските народни партии. Е сега, доколку ова е дел од таа политичка борба, од политичкиот фолклор е во ред, но овие изјави на господинот Ѓорчев не се подкрепени од меѓународни извештаи, како што беше порано. Прво, се повеќе политички проценки ваши. Прво, мислам дека оно што го кажавте е нешто што е вистина, што го гледаат сите граѓани во Македонија. Не може од нас никој да очекува да ние одеме надвор и не ги кажуваме своите ставови или уште полошо лажеме за состојбата во Македонија. Јас тоа што го кажав минатата недела е дека граѓаните не треба да бидат казнети заради заев или неспособноста на оваа влада, и на вистина мислам дека не треба да бидат казнети, но на крај една држава се оценува соодветно на владата која што ја води. Дали во оваа држава имаме најголем корупцијски скандал откако држава во памети? Имаме. Дали првпат во историја на државата гледаме торби полни со пари? Првпат ги гледаме. Дали гледаме цела структура на владеачката политичка партија СДСМ дека била вклучена во помагање на рекетарите низ разни средби со бизнисмени, градоначалници и така натака, гледаме. Дали е факт дека 20 милиони евра били изрекетирани, нешто што го кажав пред месец и половина, никој не ме демантира до денес, веројатно е факт. Дали е факт дека ова е добро организирано и начело на целата оваа пирамида стои врвот на СДСМ, исто така веројатно е факт, затоа што никој во држава денар не би дал на Бог и Тринеска, камо ли тешки милиони да му дава ако не стои силна политичка логистика
pozadi nego. I sad ja ne možemo da izbjegamo ta afera i da odime nadvoj da vjerujemo, ne, ne, nas nema afera, nema ništa. Dopolnitelno na to, danas imamo nova afera, prethodno imamo afera za, da ve podsjetam, generalni odsekretar na vlada, koja što imaše obid da se zataška. A, vo kontinuitet imamo во наводници посетни афери кои што се случуваат на локално ниво. Денес имаме нов скандал со гранчалникот на Скопје. Практично нема ден во кој што ние не зборуваме за корупцијски афери. Последнава афера од денес е обид на директорот на Фондот здравство и министерот за здравство да спречат втората најголема компанија во својата област во здравството да влезе со своја инвестиција во Македонија, зашто би информиран шведскиот амбасадор во држава, пошто од таа држава имало средби со премиерот и така натак, и гледаме како се однесувале, што му стигнале да луѓето поднесуваат кривични пријави, веројатно не го прават тоа, што ми е убаво. Следот на овие афери само зборува за корумпираноста и зборува за една филозофија која што ја кажавме уште минатата година, а таа е дека сериозен дел од луѓето во врвот на СДСМ, мислат дека со самото тоа што го решиле спорот со името и што го промениле името, меѓународната заедница ќе им дозволи да прават што сакаат. И дури имавме еден слоган, менуваат име за да крадат. Тоа е таа филозофија. Дури во одредени кругови се зборуваше како Мило Џукановиќ дека ќе владееле, па после вали да срам ги фати и престанаа да го зборуваат тоа. Од тоа ние не можеме да побегнеме и не можеме да ставиме розеви очила на нас и да не го гледаме тоа. Од друга страна, добро е државата да напредува. Во таа насока, уште само кратко, уште минатата година, ние предупредивме дека најголемата грешка која што може да и се случи на Македонија е да влезе во иста група со Албанија. Тоа го кажавме во април минатата година, уште договор кој немаше за името. Официјален јас добив одговор од владата дека тоа е научна фантастика. Година и пол покасно, сите зборуваме дека Македонија и Албанија се во група, сите зборуваат дека е добро да се раздели Македонија од Албанија за да не ја влече назад, но тоа веќе никој не ќе да го направи, затоа што оваа влада сега и получи од владата на Едирама. Значи, неколку пати беше споменато, не можеме да лажеме и така натаму, за жал мислам дека токму тоа се случува, има една експлозија од невистини. И конфузија е во јавноста. Значи, да се каже дека слободата на медиумите денеска е во полоша ситуација од предходно, еве, јас ја представувам владата, соговорникот ја представува опозицијата, моја задача е се разбира да бранам и да фалам, негова задача е да критикува. Затоа ќе се послужиме со трети страни. Европска комисија. Оценката за напредок во слободата на медиумите е добар прогрес, што е четврка. Оценката 2016 година беше на задување. Единица. Ние имаме четврка, опозицијата кога беше влада, 16 година, има единица. Извештајот на репортери вон граници, скокнавме напред места. Извештајот на Стејт департментот за човекови права вели, видлив е прогресот во слободата на медиумите. Како што е видлив и во независноста на судиите. Тоа се зборови на извештајот на Стејт департментот. Прогресот во борба против корупција и реформи во правосудство е исто добар, четврка, 16-та пак беше на задување. Проблемот е во кредибилитетот, за жал, на опозицијата која што не помина ни скатарзата, ни која што помина остатокот од македонското општество, заради кое што сите промени се случија во земјата. Ја не се согласувам. Прво рекет, добро е што се откри, никогаш нема штета, кога прљавштина ќе излезе на виделина. Корупција има секаде, главниот тест е што правите, кога ќе се открие. Си има истрага, си има луѓе во притвор, како што вели Крикбаум, не знам дали баш тоа ќе се случеше пред 5 години. Најбомбите од прислушкувани 20.000 луѓе, со сите индиции за сериозен криминал, злопотребена положба, корупција и така натаму, тука ја немаме ние уште одговорноста доволно. Колку пресуди има, мислам дека има две, има многу истраги, има и токму затоа се затегнати преговорите околу Законот за јавното обвинителство. Нивниот почесен председател има осудувачка пресуда и не е во земјава за да не ја одслужува казната. Уште е почесен председател. Ке се оградат од тоа, нема да се оградат од тоа.
И прак, они имаат, пазите, таква дрскост, зато ова е многу спорен кредибилитет воопшто да се разговара на оваа тема. За жал. Треба да поминат ни става катарза, што вика професорката Арифи, таков некој наслов имаше. Како може во преговарачкиот тим за законот да има човек што е обвинет во случај? Тоа значи дека обвинетите или тие што се гонети треба сега да се свртат кон обвинителите. Имаме една неверојатно парадоксална ситуација овде. Значи, Европска комисија не ја говори вистината. State Department не ја говори вистината. Freedom House не ја говори. Репортери без... Опозицијата само ја говори вистината. Да се каже дека денес, колку беше на медиумскиот пазар, вие сте новинар, на моменти 60% од рекламите од обртот на медиумскиот пазар во државата беа даночни пари, пари на граѓаните. Ние сега не правиме владини реклами, не, пазарните сили се во функција. Од тука очигледно е подобрување, имаме дебати. Да не забравиме тоа, не беше многу одамна. Колку се сретнаа председателските кандидати, мислам дека има 9. Ако не се лажам, телевизиски дебати пред избори. Значи, да не веруваме на Берлин, да не веруваме на комисијата, да не веруваме на председателот на Европскиот совет, да не веруваме на едно чудо земје, Сабајл имав работен доручек со Вишеград, земјите 4 амбасадори и така. Што се смени? Се смени, се стесни патот. Кога Хрватска влезе, последната, 2013-та, од тогаш се стеснува патот. Европа има многу кризи, малку губи доверба дека процесот на пристапување вистина може да ги направи овие земји по-демократски, со посилни институции, кај што ќе има ред и правда. И ние сега мораме, гредата е малку подигната, кај што треба да скокнеме. Мораме да ги убедиме многу повеќе и многу повеќе. Зошто? Бидејќи чекавме во чекалната, заради името, бидејќи може би мислевме, предходно договорите со ЕУ ги подпишувавме како поранешна Југословенска република Македонија. Јазикот беше на официјални јазици. Ја не сум сигурен ова фразата «штетните последици од преспански». Ја мислам дека преспанскиот договор е добар и без ЕУ, инако се слагам дека референдумското прашање почиваше на две нозе. НАТО членство и почеток на преговорите со Европската Унија. Без ратификацијата на пристапниот протокол во грчкиот парламент немаше да може да влезе во сила, а без ние да сме во пристапниот процес со ЕУ, не може до крај да се имплементира преспанскиот договор. Сакав да поите тези имаше да ги искоментираме. Прво, во однос на состојбата со медиумите, мислам дека неколку работи се е факт. Прво, излегува во медиуми афера за генералниот секретар на владата. Никој од обвинителството не се занимава со генералниот секретар на владата, ама во обвинителство беа поканети двајца новинари, кои што требаше да ги кажат своите извори, односно обвинителството и полицијата баре од нив да кажат кои им биле изворите за тоа што го објавиле, дури на едниот му се закануваат и со кривишна пријава. Понатака, за состојбата во медиумите, видовме преку случајот Рекет како се финансирал еден медиум и како наеднаш сите добиле огромна желба да се рекламираат во тој медиум. А исто така, мислам дека е забележливо дека во одредени медиуми нема толку храброст да се рекламираат толку бројни компании, што само говори вака дека балансираноста тука ја немало, напротив имало силна мотивација тоа да се прави. Видовме како на отварањето на тој медиум се појави скоро цела влада. Видовме како во тој медиум се изреди цела влада и владини аналитичари и видовме како таа работа заврши. Во однос на откривањето на рекет, институциите никогаш немаше да го откријат рекет и ќе го заташкуваја доколку не беа токму новинарите. Прво, да ја подсетам јавноста, дека рекет почна да излегува заради храброста на еден новинар кој што беше соочен со силни закани кои што самиот сведочи во тој период кога ги објавуваше и немаше никаков потек од страна на обвинителството. Случајот беше бил пријавен во тек на месец мај, обвинителството првите чекори ги презеде веќе во месец јули.
и обвинителството сакаше да ја заштити Катица Јанева, и бројни структури на СДСМ во тој период од месец дена до некаде 15 август дава најпозитивни изјави за Катица Јанева, и Катица Јанева беше притворена само како реакција на излегувањето на снимките во италијанскиот вестник Ла Верита, затоа што веќе никој не можеше тоа да го брани во јавност. Така што рекет колку толку е откриен заради притисокот во јавност, не заради функционирањето на институциите. Дополнително, рекет и сега се заташкува затоа што никој не копа нагоре, затоа што Зоран Заев се плаши дека тоа ќе стигне до него. И оваа битка околу законот за јавното обвинителство е само околу тоа. Тоа што, да им поедноставам на граѓаниве што се случува, ВМРО ДПМН нема проблем да сите започнати судски процеси во рокот од 18 месеци се завршат во судовите. ВМРО ДПМН нема никаков проблем доколку има индиција за било каков криминал, а во тие 18 месеци некој не стигнал да го разгледа, се го разгледа редовното обвинителство. ВМРО ДПМН немаше проблем да се предадат предметите, тоа го понудивме на пресконференција месеци пред да се направи, и тогаш јавниот обвинител одби. Тоа што е проблемот е што Зоран Заев предлага да опозицијата води обвинителство кое што ќе може да отвара, да истражува само случаи кои што не се отворени до сега. Тоа значи дека рекет нема да може да го истражува. И уште повеќе, предлага опозицијата да номинира обвинител, ама ако власта не се согласи, пак после власта си го постави. Значи, практично, она што го бара Зоран Заев и поради која што се заглавени преговорите, е амнестија за него и луѓето околу него по однос на случајот рекет, и тука се во овој момент заглавени преговорите. Да е парадоксон најголем, високи представници од кабинетот на Зоран Заев контактираат наши членови од нашата политичка партија и им велат, знаете како, веројатно нема да има датум за преговори, немаме голем интерес ова се заврши, ни одговара вака каква што е сега состојбата со предметите и со јавното обвинителство. Тоа е тоа двојно лице. Тоа е двојното лице, едно се зборува во јавност, друго да се прави позади завеса, кое што го гледаме и ќе го гледаме дополнително со сите афери кои што следуваат во периодов кој што доаѓа, и на крај тоа го гледаат нашите пријатели од надвор. Не може да кажеме дека било кој е слеп и не гледа торби полни со пари во врети Луи Витон, и не гледа дека претходно со тие луѓе се сликала половина влада. Тоа се факти, нема бегање од тие факти, како што и не гледа сериозна намера да се ова расшисти до крај, односно намерата е ситните риби да одговараат, крупните да не одговараат. Министре, имате ли вие ваква информација дека прво е... неколку малку беше, малку беше замена на тезиот, зборувавме за слобода на медиуми, меѓу другото, а тезата беше да не беше притисокот во јавноста, немаше да има истрага. Тоа значи дека има слобода на медиуми. Оти да не забораваме, националните телевизии не ги емитува така наречените бомби. А јавниот сервис, кој што беше целосно партиски и уште се мачи да се подпорасне малку, да се подисправи, па го прекина еметувањето од нападот на собранието 27 април. Не е точно дека предлогот на владата е владата да го бира јавниот обвинител. Еден од предлозите е да има јавен повик, да се пријават луѓе, опозицијата и владеачкото мнозинство да може да издвојат 40% секоја од страните. Тоа што ќе остане, да оди во Советот за јавни, на јавни обвинители, таму да се избере тој што ќе го води ова идно тело за кое што се разговара. Исто така не е точно дека истрагата почнала по објавувањето. Ние чувме од ова што се објавува, дека уште пролетните месеци се почнала пред истрага, не знам точно кога таа станала истрага и така натаму, меѓутоа работите си течеле пред јавноста да чуе и пред овие работи да се објават. Тоа е исто така факт. Нема поздраво за нас, нити е владата важна, нити е владеачката партија или партии или опозицијата важна. Се што ќе излезе и се што ќе се утврди низ истрагата, обвинителен акт, суд, да се одговара. Кај да оди? Нема поздраво, бидејќи жедни, граѓаните ни се жедни да има одговорност. Тоа е целата наша тема во овој период. Меѓутоа, да бидеме прецизни, во нашиот систем сега, освен главниот јавен обвинител, што по уставот го предлага влада, дава мислење Совет за јавни обвинители, го гласа собрание. Сите други јавни обвинители на сите други позиции, Советот, фелата одлучува.
Дури и овој предлог со делумно влијание на двете страни, а после улогата на Советот, е малку политиката вели нели заради недовербата што постои. Ние мислиме дека вие вас би се наклонети, ние мислиме, тие ќе ги отстраниме, не. Ама конечниот предлог во моментов на опозицијата е таа да даде три имиња што ќе одат кај Советот. Со кој кредибилитет, имајќи предвид ова што го зборувавме сега? Катарзата ја нема. Што ќе очекуваме од обвинител кој што е предложен од човек што е обвинет? Еден од преговарачите. Мислам дека тука сршта сега ја поводивме, иако не е тема на вечерашната дебата, преговорите за закон за јавно обвинителство, но е корисно. Мислам дека сршта тука ја поводивме, а тоа е дека СДСМ, Зоран Заев и тие кои што преговараат со него, не сакаат да има одговорност за владеачката структура. Дури во преговорите Зоран Заев кажал дека ова ако се случи ќе бидат тие претрупани со обвиненија, веројатно знаејќи што се правеле и како го правеле тоа. Не може да вие да имате доерба и да очекувате доерба ако премиер кога станува премиер вели за две години опозицијата ќе го добие државниот обвинител, а сега не се согласува ни да има обвинител кој што е во хиерархијата под државниот обвинител на кој што државниот обвинител секогаш може да му одземе предмет. Дополнително, како може било кој да очекува дека ќе има правни разврски во случај кога имаме евидентно влијание, во случај кога гледаме што се случува и на кој начин одредени работи се оркестрираат? И финално, како да очекуваме да имаме доерба кога немаме разрешница, напротив, разрешниците се одлагаат? Кога сето ова ќе го ставите на купче, гледате дека... Кој случај зборувате за рекет? Зборувам за рекет, зборувам за случаите пред рекет, кои што исто така беа во јавноста. Кажете ми, еве, како јавност, дали постои случај од формирањето на оваа влада до денес, во кој што владин функционер е барем осомничен? Еден. Тоа што значи дека сите се најчесни таму, најдобро работат, една грешка направат и така наше секретар. Имаше низа на оставки. За градоначалникот видовме му да го фатија жив, непланирано, веројатно не биле договорени таму на границата. Со цигарите и пак помина веќе на слобода човекот, чисто да знае јавност. Ако СЈО беше врзано за години неколку. Само заврши. Идејата на ова тело е меѓу другото токму идејата на владата да води. Идејата на телото е да прави баланс. Утре, кога би се променила владата, секако дека предлогот би го дала идната опозиција. И е нормално и е добро да е така. Проблемот е што Зоран Заев не се нафаќа на таква работа и дополнително бара да не важи за работи кои што веќе се отворени. А тука е ключ рекет. А за рекет видовме дека Зоран Заев на пресконференција ја предложи Вилма Русковска да го води новото тело, што само зборува за политизираност, ако сакаме да зборуваме за политизираност. Вилма Русковска е избрана од Советот на јавни обвинители. Има 4 години мандат при крај на првата година. Не, зборувам за новото тело, кој што го предложи. И финално, да се вратиме на основната тема. Она што се поставува како прашање во јавност. Денес излезе скандал за шведска фирма. Споменате шведскиот амбасадор неколку пати, веројатно ве информирам. Постојат сознанија исто така во јавноста дека еден имал обид за бизнисмен за рекет на еден друг бизнисмен кој што не е сеуште излезен во јавност, кој што е почесен конзул на една држава, земја членка на Европската унија, да нагласам, и дека тој го информирал амбасадорот за ова што му се случува, кој што е нерезидентен амбасадор во Република Македонија. Истиот тој амбасадор го информирал министерот за надворешни работи и прашувам што вие имате направено. Дали отидовте во обвинителството да пријавите, дали се обративте кај надлежен јавен обвинител да го испита тоа, или оставивте тоа да остане така, затоа што може би ќе беше политички непријатно за власта. Ќе ве замолам ако е следниот точно, пат ако да не имаме тајник. Можеме да зборуваме и да ме демонтирате дека не е тоа. Значи двете тези. Мислам дека отприлика сме до сега изедначени. Првата теза за како се вика тоа, нели? Обвинител што го води, што ја води таа единица или тим за борба против организиран криминал. Нели? Господјата Рускоска. Значи таа е избрана од фелата. Сега гони, го гони рекет, има сериозна улога во случајот со нападот на собранието. Истата таа обвинителка. Каква порака ќе дадеме кон неа,
и кон другите јавни обвинители, како зборувам како политика, не зборувам влада опозиција. Ако, значи, пораката ќе биде ако ги допреш политичарите или ако нешто правиш што тоа е упад во обвинителскиот систем. Тоа е едно од големите проблеми ова нападов кон Вилмар Рускаска не е на оваа влада. Она си обвинител и во претходната влада си била обвинител и си работела. Значи, тоа е проблем. И имаше многу од овде. Ја мислам дека Заев, знаејќи го, а го не сите овие и напред, и назад, и нагоре, повеќе е нагоре и напред од колку што е назад во последните 2,5 години, бидејќи ние кашата што ја наследивме ја расчистуваме и од со петни жили се обидуваме да влечеме напред. Немаме голема помош, за жал. Иако, морам да бидам искрен и чесен, по фалбата дека дело или голем дел од реформските закони се донесени заедно со опозицијата, е кредит што оди на двете страни. И тоа исто така треба да се истакне. Ова, јас имам стварно дилема дали да направам еден генерален деманд за воиднина и да кажам се што ќе чујете од опозицијата, ја демантирам. Бидејќи си имам важна работа. Еден од бивши министр за надворешни работи. Знаете што значи тоа? Треба да имате чувство кон државниот интерес. Сега ја води комисијата за надворешна политика во Собранието. Го демантира едно чудо министерство на земји членки, кога рече во јуни 7 земји биле против. Од МНР на Луксембург стигна. Од МНР на Грција стигна. Што имаше нешто со Белорусија? И тие го демантира. Еве сега и јас ова ќе го демантирам. Значи, било кој, молам? Јас никогаш не зборувам без документи пред себе, не зборувам за други луѓе, спомнувам се работи за чиста, за себе. Се работи јас, за без да прочитам дозволете да се како што јас баш се пратам и слушам внимателно. Се работи за чиста невистина, од било каде да ми дошла информација, се разбира дека веднаш ќе отидев кај надлежни органи и ќе пријавев. Човекот што го зборува, денес добив прашање од некој медиум, беше спомнато по овие портали кои што вистина се надевам дека ќе вродат со плот напорите за саморегулација на новинарските здруженија, бидејќи јас не можам да кажам дали е некој новиран или не е, ама еве можам да ги ставам во наводници, бидејќи цело време губат представки на од вашите тела, од новинарските здруженија. Денеска беше објавена една, повторно, членот 1 од кодексот на новинари беше прекршен. И од страна на Инфомакс, и од страна на Република. Денес ги добив резултатите од моите представки. Еве сега, и тоа беше малку начнато. Бидејќи беше начнато, седнав истражив, односниот амбасадор го завршил мандатот кон средината на 2018 година. Јас сум имал со него една куса средба на прием, последната наша средба, на 18 октомври 2018 година. Јас не ја водам истрагата, од тоа што читам, не знам дали действувања во врска со рекет биле почнати тоа време. Не знам. Содржината на тој разговор немаше врска со рекетирање или со рекет. Стапив во контакт со човекот и го замолив да даде изјава. Ако инсистираат медиумите, можеме и таа изјава да објавиме. Ама сакам да апелирам во политичката битка да има една доза на пристојност и внимателност, бидејќи не можеме ние со нашите вакви маки упорно да ги бремениме, обременуваме странците, да демантираат тврдења што ние овде ги користиме во политичката битка. И тоа ќе се случи, еве ќе излезе и тоа. Ама може ли да престанеме со овој тип на алузијата тамо беше дека дал исказ таков? Може би и дал човекот, не знам. Ама ја ви кажувам што се случило. Најотговорно. Да не ги доведуваме држави со кои што сме пријатели, упорно да демантираат. Луксембург ќе не демантира. Вели, не, ние не бевме против, ние сме за. Не зборуваме. Белгија. Ба цело време тоа се случило. Не. И ова ќе се случи.
Значи, имаше неколку тези, сакам да ги искоментирам. Прво... Добро, може ли само ова, бидеки за амбасадорот, да го разјасниме ова? За... Прво, неприродно е на мојот карактер, за себе зборувам, не можам да зборувам во име на други, да зборувам за работи за кои што лично не сум ги видел, прочитал или имам многу кредибилен извор. Јас стојам позади ова што го кажувам, за да не и наштетам на државата, не одам со конкретни имиња, држави и така натака, баш во насока на ова што вие го кажавте, но стојам дека минимум еден почесен конзул во оваа држава бил предмет на уцена и на рекет, тоа се уште не е излезено во јавност, но ќе излезе со тек на време, и истиот го информирал својот амбасадор, кој што го информирал него дека го информирал министерот за надворешни работи на Република Македонија. Ќе дојде време, ќе излезе тоа, ќе го прочитаме сите. Во однос на другите тези кои што беа кажани. Ама ви кажав сега и од него советувам, ќе добиеме изјава, од амбасадора. И не ве советувам да демонтирате, затоа што мислам дека ќе ја пријат ново месеците кои што ќе дојат, која ќе се излезат работите. Се надевам дека каква таква судска разврска за рекет има, дури и на ова ниво да остане рекет, да обвинителството ни чекор не оди нагоре, и за ова ќе има некаква судска разврска, ќе може целата јавност обид, да жал, ги дознае факт. Вашиот обид. Јас не прекинав, интервенирав. Таков низок напад, не, ама зборувате за мене. И се ја ви кажувам, ниједен амбасадор не ми зборувал за рекет. Јас кажувам обратно, ајде да ви кажувам последната средба со односниот амбасадор е кон средината на октомври минатата година. Ама јас не знам за кој амбасадор зборувате вие. Е па се знаете очигледно. Не знам. Е, па не знам за кој зборувате. Знаете очигледно. Јас зборувам за ова, значи, 2019 година, не зборувам за 18. Обидот со лаги. Не да ме исприљате или да ме пикате во рекет. Не, апсолутно не се лаги. Е безобразен. Подносна. Значи јас немам никакво милиметар немам ништо со таа приказна. Гледам дека инсистирате на тоа, го пишавте во еден статус на Facebook. Важна работа ми е тоа. Очигледно ви е важна. Затоа што, но еве, планината наша што доаѓа после датумов, за кој што толку се бориме, е токму да се справиме со оваа грозна спрега на подземјето, па измешано, па тоа да што излезе така, преку бомбите, ние уште сериозно го немаме чепнато и ќе го чепне. За бомбите видовме, да видиме сега за ова. Еве да веруваме дека е така. И дека ништо не видовме за бомбите, треба одговорност да има. Јас не тврдам ништо за што немам факти. Но доколку немате никаква врска со случајот рекет, а еве јас велам дека немате никаква врска со случајот рекет, дали ви е непријатно или можеби да би не ви е непријатно да седите на седница на влада со луѓе кои што очигледно минимум се политички имплицирани со врвот на рекет. Како се чувствувате кога седите со луѓе кои што се минимум политички имплицирани, а барем за неколку од нив, мислам дека ќе се покажат и други работи. И само во оваа насока, за да одговорам, кажавте вие дека практично пораката треба да биде кон обвинителот дека ако ги допре политичарите си оди, ние бараме да ги допре политичарите. Нашата забелешка за рекет е што политичарите не се допрени. Нашата забелешка за рекет е број 1 се одговлекува, број 2 ситните риби одговараат, крупните риби никој не ги чепка. Тоа е нашата клучна забелешка во целата оваа ситуација. Како што е наша забелешка дека кога новинар кој да е ќе излезе со сознание дека генералниот секретар на владата правил нешто, истото тоа обвинителство не го повикува генералниот секретар да даде исказ, туку ги повикува новинариве зашто вие го објавивте ова, кој ви го даде. Тоа е состојбата која што се случува во владава, и тоа е во моментов атмосферата во која што ние живееме. Во таа насока, ја сакам да ве прашам, дали не ви е непријатно премиер да ви биде човек кој што јавно дава изјава дека комуницира со адвокат на првоосумничената? Значи Заев јавно кажа дека е во комуникација со адвокатката на Катица Јанева. Дали е тоа во било која од европските држави во кои што, кон кои што сакаме да одиме, е нормално премиер на влада да комуницира со адвокат на првоосумничен во најголем корупцијски скандал во моментот во државата? Ја мислам дека не е нормално. Вие малку сте како групација политичка со чести пресови обвинителството вака да направи. Зошто, ако вистина имате материјали, не однесете се? Со ваков фокус и нервоза на јавноста, со право, бидејќи е многу горчливо чувството, институција што се создаде за да гони индиции за криминал, да излезе, да има индиции дека поминала од другата страна, односно шефот на таа институција. Така? Значи, ова да направила, да го викнала оној на распит,
однесете и се што имате. Со ваков фокус од меѓународната заедница и од јавноста, кој е тој човек што ќе си дозволи, па не знам какви симпатии да има или омраза едни и други, да не направи што треба да се направи. Ќе ви одговорам веднаш. Премиерот вели секаде нека оди, кон влада нека оди, кон партија нека оди. Одлично. Тоа ќе биде здраво и за партија, и за влада, и за држава. Кај да оди Валканицата, мора да има одговорност. Ама, од кај вас да доаѓа, морате прво да се соочите со својата одговорност. Многу е едноставно. Може ли да одговорам на две прашања клучни? Да. Прво, во однос на фактите со кои што располагаме, морам да многу сте како загонетни и како обвинител. Морам да видам отворен фактите во обвинителството. И искрен со јавноста дека ние не и со пример ќе објаснам зошто во овој момент не чувствуваме доверба во обвинителството, затоа што јас лично минатата година поднесов иницијатива за кривични пријави и се уште до денес, значи беа поднесени во ноември, денес еве го септември стигна, значи 10 месеци, нема никаква иницијатива. Значи обвинителството може да ги прифати, може да ги отфрли. Нити ги има прифатено, нити ги има остварлено, стојат во фиока, никој жив не е повикан еден збор да каже за таа работа. И како сега јас да ги доставам фактите кои што ги имам во обвинителството за пак да ги стави во фиока? И затоа се корисни овие разговори Закона за јавно обвинителство, да можеме конечно двете најголеми партии во оваа држава да го трнеме на страни и да кажеме дека имаме доверба. А ќе имаме доверба ако секој има дадена улога таму внатре. И втора работа, господин Николовски, само ова, имате ли материјали кои корупција, за да ги однесете? Секој еден граѓанин носат кај нас. И ги вадиме по пресконференција и допрва ќе ги вадиме, ќе се изнагледате во следен период. А обвинителството, доколку има добра намера, може и под опрен глас да ги гони или да не повика да кажеме што знаеме. Ама јас да ги однесам фактите и аргументите кои што ги имам, без да ги презентирам во јавност, за ми ги стави во обвинителството во фиока, вторпат таа грешка не ја правам. И второ, поднос на премиерот. Најголем проблем кај премиерот е што едно зборува, друго прави. Тој самиот кажа, рече секој што има нешто, нека каже вклучувајќи и за мене. Ја лично кажав што знам за него, ми се закани со кривична пријава, со пријава за клевета. Со брат му сум по судови исто така за клевета. Самиот тој кажа дека не било добро брат му што ме тужи за клевета, сега тој ќе ме тужи за клевета. Во која нормална држава премиер тужи подпредседател на опозициона партија за политичка изјава? Јас не коментирав негов личен, едно е политичка изјава, друго е невистина. Ама невистина се демантира. Значи на крај суди јавноста може да излези да рече: Александар кажа вака, вака и вака, аргументите се тие, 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 и да ја затвори. Еве ќе споделам јас со граѓаните и јас имам мака со обвинителството. Кривична пријава поднесов за да се бара сторителот на фалсификуваниот документ што беше моја оставка на ден по референдум. Кој сме денес, септември, две недели помалку или подоста, е една година. Докаја со таа истрага, го најдува ли човекот, не ли го најдува, факт е дека имаат поважни работи да прават, факт е дека им фалат обвинители, тоа е дебата една актуелна со Европската Унија, мора да поминат преку Академијата и така натаму, факт е дека фалат луѓе, ама еве и за ова ја не сум задоволен. Да. Добро, ми се чини дека некако тука ја исцрпевме дебатата за обвинителството во однос на тоа прашање. Ќе продолжуваме со ЕУ перспективите, ќе направиме на кратка пауза само за реклами и се враќаме брзо во студиото. Да, се враќаме на емисијата, на дебатата. Господине Николовски, вие во вашиот последен Facebook пост кажавте поголем дел од работите за кои дебатираме вечерва, начнавте и преиска го начнавте тоа прашање, ставањето во пакет на Македонија и Албанија во однос на добивањето на датум. Велите дека тоа е грешка која сме ја направиле. Но мене прашањето до вас ми е дали тоа е воопшто наша одлука, нели тоа, дали можеме ние да влијаеме воопшто врз тоа? Тоа е одлука сепак на Европската Унија, а не е наша. Ќе почнам од крајот, ама битно е да го видиме и почетокот. Мислам дека во овој момент сте во право и дека е многу тешко да се раздвојат Македонија и Албанија. Особено што има одредени стратешки позиции на земји членки. Има земји членки кои што по дефиниција не сакаат проширување заради домашна тајност. И секогаш им е полесно да најдат изговор. Има земји членки кои што имаат стратешки интерес за одредени држави. Например, Италија има за Албанија. И има земји членки
мислам тука на Грција, кој што без разлика на договорот од Преспа, не се искрени во односите со Македонија и би биле посредни доколку најдат изговор, а тој изговор да не е односот помеѓу Македонија и Грција. И затоа имавте изјава на председателот на Грчкото собрание, кој што вели дека за нив доаѓа во предвид напредување кон Европска унија само во пакет Македонија и Албанија. Тоа е ситуацијава која што сме сега. Но паметна политика треба да ги види работите далеку понапред. Што се случуваше минатата пролет? Грешката која што минатата пролет беше направена пред се од подпредседателот на владата за европски прашања. Значи, додека останатиот дел од владата беше фокусиран на разговорите со Грција, тој создаде еден план 369 и тој план го презентираше како нешто кое што требаше да оди паралелно и да ги испорача реформите, заради кои што требаше да има датум во јуни. Јас добив информација минатата година, во април, дека се случил состанок помеѓу него, тогашниот министер за надворешни работи на Албанија, Дитмир Бушати, и уште двајца луѓе присуствувале на состанокот, на кој што е направен договор да Македонија забави онаму каде што може во реформите, како не би добила датум во јуни, би се создала група Македонија-Албанија. Зошто? Затоа што Македонија беше природно да оди во групата со Србија и Црна Гора, после решавањето на спорот со Грција. Како беше решено, друго прашање, сме дебатирале за тоа. Додека Албанија беше во група со Косово и со Босна, кои што немаат дефиниран државен статус. И на Албанија и беше потребно да се спои со Македонија, како би излегла од таа група која што има многу далечна перспектива. Заради што сум одговорен... Се знам само за ова една кратка забелешка, како тоа Албанија нема дефинирано државен статус. Не, Косово и Босна Косово немаат и Босна, да. Дефиниран статус, да, добро, Албанија беше во група. Ага. Затоа што сум одговорен, јас ова кажав јавно во една друга национална телевизија и понудив на подпредседателот на владата за европски прашања да ги споделам сите информации и аргументи кои што ги имам. Добив одговор од владата, официјален, соопштение, дека тоа што го зборуваме е научна фантастика. За таа научна фантастика денес зборуваат сите дека ние сме во група со Албанија. И ние можеме сега тука да дебатираме која е состојбата во Македонија. Ја не сум задоволен која е состојбата во Македонија, но Македонија не заслужува да е во група со Албанија. Ако не се реши рекет и ако остане вака, веројатно оваа влада на Заев ќе стане полоша од таа на Еди Рама, но годината и пол наназад, реално Македонија е пред Албанија. И тоа ставање во група практично нас сега не влече назад. Има држави кои што имаат усвоено во своите парламенти одлуки за враќање на визи, например, кон Албанија, или за целосна блокада на понатамошното напредување додека не се разрешат големи корупцијски прашања во Албанија. Тоа беше стратешка грешка која што се направи минатата година. Дали некој ја направи национал-романтичарски, дали ја направи од политички потреби, не знам, но таа грешка минатата година се направи и сега не можеме да излеземе од тој магичен круг. Уште повеќе што оваа влада на Заев не прави многу да е некој шампион во однос на борба со корупција, особено со корупцијските скандали кои што излегуваат и сега веќе добиваат месо и овие држави кои што сакаат да не гледаат како група. Министр, значи тезата е дека нашата влада намерно не ставила во група со Албанија. Не нашата влада, бидам прецизен, кажав кој од владата. Па, а тоа е, мислам, представник на владата е сепак, господинот Османи. Точно, за реформите, пак ќе кажам, да не зборувам јас, еве да се повикам на трети страни, за да има повеќе доверба во... Ова со дека сме сјаен пример, и во реформите, е изјава на Хан. Кој што е уште до крај на октомври комесар во нашиот ресор и ќе стане после за буџети за администрација. Туск дојде рече шампиони во политичка зрелост. Тоа е суперлатив што не се кажува баш туку така. Не сме ни навикнати да се бидеме искрени. И сега оваа теза дека некој ќе ги забави реформите мене ми е исклучително спорно. Се работи за друг човек, пред се тоа за вице-премиерот Османи, ама е неверојатно тврдење. Дали ние, како сме третирани, како определени земји членки не гледаат нас и како ги гледаат нив, Тирана, е прашање на земјите членки и делумно на бриселските институции.
комисијата, високата представничка, Могерини и така натаму. Ние и да сакаме да бидеме во група, не можеме тоа да го наметнеме, и да не сакаме да бидеме во група, не можеме да се извлечеме, ние можеме да праќаме пораки зад затворени врати во јавноста. Цело време нашата порака е конзистентна. Јас си ги следам, се разбира и си ги памтам, бидејќи многу често и за меѓународни медиуми имам интервјуа, со станоци имам неверојатно многу. Пораката каква ни е? Нашата визија за Балканот е дека успехот на секој од нашите соседи е добро за Северна Македонија. Дека време е Балканот да си ги среди проблемите, да си ги реши, бидејќи светот станува непредвидлив, Европа си е зафатена, ќе отидат сите млади. Немаме право веќе на грешки и на губење време. А зита кој изградиме нема да го спречи тој бран. Кажуваме дека невозможно е да се спои, ако е процесот на проширување по заслуги. Еве ти ги задачите, си ги исполнил, еве ти чекор напред. Врзувањето на тоа што се случува во друга земја, кај што ние немаме влијание, невозможно е ако е тоа процес на заслуги. Ние имаме интерес Албанија да успее. Тоа е добро за Балканот, тоа е добро за Албанија, тие се наши соседи, тие се наши пријатели. Меѓутоа, ние немаме интерес и малку е покомплицирано. Значи, ние немаме проблем да сме во група, ако е зеленото светло и за Тирана. Ние имаме проблем да бидеме жртви на ситуација или процес кој што не е под наша контрола и моќ. Како што бевме жртви на спорот околу името, што беше делумно во наши раце, не можеме да бидеме за нешто што воопшто не е во наши раце. И наше е да се ги кажеме овие аргументи, и јавно, и директно, и така натаму. Има земји кои што имаат поголем интерес кон Тирана, да речеме. Ние имаме 27, ако ја броиме и Велика Британија, 28. Играта е шарена. Еве соседна Грција, например, вели дека они се децидно против одвојување на тој пакет. Па ќе видиме, тоа се... Вчера имаше една изјава, па има нешто поинаку, има и други изјави. Имаше изјави, би сакале да видиме развој околу делот билатералните прашања што не се решени меѓу Грција, Албанија и така натаму. Меѓутоа, факт е дека поддршката од Атина во нашиот европски пат е многу битен блок на преспанскиот договор. Тоа е исклучително. И јас сум убеден дека ние ќе станеме природни сојузници само со взаемна поддршка, со изнаоѓање заеднички интерес, повеќе економски проекти, безбедност на соработка. Ја чувствувате ли сата поддршка и со новата влада? Меѓутоа, поентата овде, клучна ми е, тоа не зависи од нас. Ние можеме да даваме сигнали, можеме да даваме аргументи и така натаму, тоа не може, ние да се договориме со нив. Тешко. Со Албанија. Да, нема да биде, значи тоа е и аргументите се разно, има европски лидери кои што велат за вас одлуката е чиста, бидејќи влогот е огромен и не смеете да бидете жртва на било која друга земја или друго прашање. И јас, мојата логика е, бидејќи е, нас не ни пречи да сме во група, ако е за двете да. Затоа ова група, не група, е малку симплифицирање. Две е подобро од една, а една е подобро од нула. Не ми одговорите, само кратко ве молам, не ми одговоривте, ја чувствувате ли стата поддршка од владата на господинот Мицотакис во поглед на нашиот европски пат? Реалноста каква е? Реалноста е што таа политичка сила, додека беше во опозиција, не гласаше за договорот. Не гласаше за ратификацијата, сметаа дека има многу проблеми од нивна перспектива, како што нашата опозиција овде смета дека има многу проблеми од наша перспектива. Договорот е во сила, имаме една политичка промена важна, и сега треба да работиме на доверба, на инвестирање, на запознавање пред се, на сближување, меѓутоа влогот е огромен. Бидејќи ние направивме европски компромис во регион што е жеден за компромиси, и едно од трите невозможни прашања го решивме.
И тоа доби огромна поддршка од сите големи центри во светот. Логот е голем на двете страни. Да. Тука би сакал да искоментирам две работи. Прво, апсолутно и тоа како работи, многу работи се во наша моќ. Прво, беше во наша моќ како држава лани да не се направи таа стратешка грешка која што се направи, а оваа година е во моќ на владата да одработи многу повеќе за да биде издвоена. За жал, во моментов владава на Соран Заев е полошал владата на Еди Рама. Тоа е факт во дел на борба против корупција. Вие имате во Албанија во моментов случај каде што министер за внатрешни работи на владата на Еди Рама е пред суд. Во Македонија имате, кога се пријавува генералниот секретар на владата, новинарите одговарат, а не одговара генералниот секретар на владата. Да, да, го, во однос на Брисел, не го кажува тоа, тоа ве прашав и на почеток. Па Брисел, Брисел, вели, Брисел мислам дека сосема сме задоволни со борбата против корупција. Мислам дека Брисел најасно кажува кога ги одлага постојано одлуките за давање датум за почеток на преговори за жал. И тука се отвора клучното прашање. Ние и лани дебатиравме. Што е сменето овие години и пол во Македонија откако се промени името? Дали граѓаните живеат подобро? Не. Дали престанаат да се селуваат? Не. Дали почнавме преговори со Европската унија? Не. И се поставува логичното прашање. Зошто беше потребно да се потпише таков штетен договор од кој што граѓаните немаат никаков бенефит? И договор кој што допрва ќе создава главоболки на оваа држава, кој што создава и во овој момент. Сакам да ве прашам. Само... Јас би сакал да го можевме да го подпишеме преспанскиот договор во раните 90-ти. Да имавме, ја не би сакал воопшто. Да имавме луѓе, знам за вас, 92-та, 93-та, што ќе најдат начин македонски народ да различни, да стои во член 7, македонски јазик да стои во член 1, да најде начин грчката македонска идентификација да не биде во судир, туку да биде возможна со нашата. Тоа е клучното. Наместо ние 100 години, колку години живеевме со поранешна Југословенска република Македонија на едно чудо место. Во Обединетите нации, во Европската унија, знаете ли каде ќе ни беше денес татковината, тоа да го направивме тоа време. Ако ми дозволите, без ембарга, сега, слушав, не може да видиме со време 1:3. Не, 1:3, ама за вас значи, е вториот. Би сакал да имам прилика да сакам, се изразам. Сакам... Оваа теза, дури да го тргнеме ЕУ, за нашиот идентитет, за затворањето на македонското прашање, е исклучително важно, врз основа на нашето право на самоопределување, да имаме разбирање со соседите. Тоа е исклучително тежок процес. Господин Николовски, ама сакам... тоа е многу важен процес. И сега ме терате, бидејќи прекинувате, Не прекинувам, чекам шанса да ми постави прашање. Штетен договор, штетен договор. Вие имате, како пратеник, за Скопје 2014-та, една квалификација, за прв пат... Бидејќи се враќате на договор. Ќе повториме дебата. За прв пат градиме македонски идентитет. Не, јас само искоментирав имате дека... Имате цитатија тоа. Не ги гледаме резултатите... Од Собраниска говорница. Значи, можеме на таа дебата... Тоа што сакам да го поставам едно прашање на господин Николовски, прилично јасно, прецизно. Еве би ве замолил колку што можете да ми одговорите поискрено, а помалку политички. Со преспанскиот договор очигледно е дека се откочи евроатланскиот пат, како и да е, се откочи, влеговме во НАТО, прашање на време, само целосната ратификација, таму мислам дека работата е сосема известна, само е прашање дали ќе биде декември или феврали или март. Би требало некој чудо да се случи за да тој процес да сопре. За Европа го чекаме датумот. Доколку го добиеме во октомври, постојат големи шанси, нали? Да и не, но и да. Дали би можеле да ги погледнете граѓаните во очи и да им кажете, слушајте, ние поништуваме села, излегуваме од НАТО, прекинуваме со Европска унија, се враќаме на состојбата од 2016-та, не ни треба овој договор, се враќаме назад. А знаеме дека 70-80% од граѓаните велат да, сакаме да влеземе таму. Значи, так, прецизно тоа, јас. Тоа е едно, можеме и апокалиптично сценарио да кажеме, но она што е факт и што беше испоменато, не само во 90-те години, туку и подосна, никој политичар ни од СДСМ, ни од ВМРО ДПМН не потпиша ваков договор, затоа што сметаја дека овај договор кој што го имаме сега е практично
предавство на националните интереси. И тоа сме го зборували и сме го дискутирали. Во однос на предобивките кои што ги има Македонија, сметам дека прво се недефинирани, второ се нејасни и трето, во однос на Европската Унија, во однос на НАТО е поизвестна работата, но во однос на Европската Унија, што за сите граѓани е подобар живот, се крајно неизвестни. Ние се молиме година и пол да добиеме датум за почеток на преговори, не да почнеме преговори. А што значи тоа за членство? Уште 20 години, уште 30 години, што го поставува легитимно прашањето. Која беше потребата да се брза лани и да се подпише таков штетен договор во услови кога тој договор не носи бенефит за македонските граѓани, не, напротив, носи национално понижување на македонците? Не ме одговорите, ве молам прецизен одговор. Еве, оставите Европската Унија на страна. И да ви одговорам прецизно. Доколку ВМРО-ДПМНЕ успее да освои 80 пратеници на следните избори, или да ги има со своја коалиција, и секако да тоа го материализира во собранието, ние да, апсолутно, сме спремни да направим... Точно, сме спремни да направим ревизија на Уставот и ова што е срамна промена на името, да ја вратиме. И да излеземе од НАТО. Не мислам дека ќе излеземе од НАТО. И не треба да излеземе од НАТО. И нема механизам да излеземе од НАТО. Ама зошто не би сакале да излеземе од НАТО? Затоа што Македонија припаѓа таму. Но прашањето е по која цена. Цената која што е платена е превисока. Превисока цена е за влегување во НАТО. Албанија е членка на НАТО, Турција е членка на НАТО и така натаму. Ставот, бидејќи ако не ставот е многу јасен. Ставот е дека ова овој договор е национално понижување на македонскиот народ и ние како таков не се согласуваме со тој договор. Не, не, тоа не е јасно, јасен е тој став, да. Малку е понижување вашава дискусија. Значи, добро, ја не мислам така. Неверојатно многу ги влошивте преговарачките позиции со ужасно лошите потези од типот на аеродром Александар Велики уште декември 2006 година. Бевте исклучително креативни во создавање аргументи на оние сили во Грција кои што не сакаа да има договор. Ја не знам како тоа, референца на наш поранешен статус, како да сме духови и зомби што одиме по земја, поранешна југословенска е подобра варијанта од Северна Македонија, кога нашата република, нашата држава, е во северниот дел од поголемиот историски гледано регион Македонија. А при тоа, нашиот јазик да е македонски, и кога јас велам јас сум македонец, во контекст на член 7, се разбира дека сум припадник на македонскиот народ, бидејќи имам право на самоопределување. Да се каже за такво предавство, знаете што беше? Предавство беше што вие во одбрана на името ставите една сериозна еден колец во нашиот идентитет преку антиквизацијата, збунувајќи на и внатре, меѓу другото, а и што дававме аргументи надвор, а истовремено во одбрана на големите национални интереси, а зборувате за нив, речи си како да имате монопол, може би не вие лично, ама многу често гласови од вашава политичка групација. Ја некојаш ве викам здружение, мислам дека треба тоа да престанам, брзано ми е со правната катарза. Значи, со мафтањето на ние ги браниме националните интереси, не изолиравте, изгубивме пријатели, се скапавме од чекање во чекалната и сега велите, тоа е предавството. Одговорноста е да ја преземеш на себе, да го заштитиш најважното и да тргнеш напред. Да можевме тоа да го направиме почетокот на 90-тите, ние денес ќе бевме во многу различна држава. Да одговорам. И не, значи не е коректно спрема граѓаните, спрема гласачите да се каже ќе го поништиме договорот, инаку можно е да има сили во Грција што ќе се радуваат ако тргнете во тој правец. А при тоа ќе останеме во НАТО членство. Ако целиот процес е врзан вака. Значи не е коректно, тогаш кажете и од НАТО ќе излеземе, па барем имате чиста политичка опција. Дека е коректно, ако може само да говорам. Значи, прво, по однос на поранешна Југословенска република Македонија, тоа беше исто така подпишано од влада на СДСМ, тогаш Григоров и Црвенковски. Оваа промена на името, за жал, е подпишана исто така од влада на СДСМ, што прави една историска јасна дистинција помеѓу двете главни политички сили во оваа држава.
кој на која страна е. И тоа ќе остане на СДСМ како политичка структура траен белег додека постојат како политичка сила. Во однос на спорот со името, јасно е дека ова е најлошиот договор што можевме да го добиеме, затоа што практично се прифатија сите грчки позиции и ние не го гледаме бенефитот. И тоа што беше ветувано во референдумското прашање, ние не го гледаме година и пол држава се моли датум да добија за почеток на преговори. Не, се прифатија сите грчки позиции. И финално, коректни. Морам да одговорам. Спојте го со тамошните гласови некако. Не, не, не. Значи, како се прифати? Во однос на грчките позиции, јас можам само да кажам дека треба и се честите на таа грчка дипломатија, затоа што од своја страна си ја постигна националната цел, нешто за што се бореле десетици години наназад, а ако сакате историски, се бореле од првата половина на 19-тиот век. Позиција не е така. Нивната опозиција, што го критикува затоа што очекуваше да одат подесно, но забележувате дека таа опозиција која што е сега власт прави две работи. Прво, се обидува да ја подигне летвичката поднос на договорот заради спорните членови кои што минатата година ги дискутиравме пред се во делот на членот 8, каде што допрват има Македонија главоболки и второ, бараат изговори држава да не проложи да напредува напред. Што мислите, да беа грците искрени, ние ќе се молевме година и пол да добиеме датум за почеток на преговори? Стара членка земја на Европска унија. Ако беа искрени, ние ќе се молевме година и пол да добиеме датум за почеток на преговори. И председателот на грчкиот парламент вчера да ни изјавува, нема поединечно ценење на напредокот, мора Македонија да е заедно со Албанија. Проблемот е Франција, проблемот е Грција, проблемот е Италија, проблемите растат затоа што овдека не гледаме реформи, а времето минува. А да е најтрагично, се подпиша таков договор за името од кој што враќање назад е тешко, не е невозможно, но е тешко, и се последици кои што ги чувствуваат во моментов граѓаните на Република Македонија. И логично е да поставите прашање зашто тоа се направи. Нечесно е. Толку е нечесно и некоректно. Значи, комисијата вика реформи, владење на правна држава четворка, овде вика единица на задување. Значи, не зборувајте за... Не е коректно, не е честно. Грција не се залагала. Минатиот Совет за обшти работи, тогашниот грчки министр, се бореше како да се бори за Грција. Јас веќе сум овде 2,5 години и се разбира, ги познавам сите лично и ги гледам стопати, и што седат на таа маса и на другиот Совет. Едниот е ГАК, другиот е Foreign Affairs Council. Значи, сите до еден од министрите ми рекоа, ова беше неверојатно. Од настап. Тогашниот. Значи, не е коректно. Голема работа направивме, го заштитивме тоа што ни е најважно и најдовме начин да се разбереме со нив. Министре, имам... И адресиравме прашање што за нив беа најважно. Имам за вас едно... Дозволете ми. Зашто не напредуваме? Тоа го прашам. Знаете дека порано ќе беше полесно? Знаете дека сега расте, иако последниот евробарометр малку покажува, ќе видиме. Ама има земји каде што 70-80% од јавноста се против проширување. Ако била таква проценката, веројатно и минатата година, за една година не се смени анкетите. Е, па кај да одиме, да градиме мостови да, кон далечни источни земји? И вие, како источни, меѓу другото, носите стратешки одлуки, ако сте го имали ова предвид, која беше логиката да влезете во ваков договор? Нема логика. Ќе си успее. Освен и тоа ќе едно и за национално вас, предавство на македонскиот народ. Нема друга логика. Как? Национално предавство е тоа вие што го направите. Народ не мисли така. Направивте една невидена конфузија. Не знам што мисли народ. Вие немате право да зборувате во името на народ. Имаше референдум, видовме што. Имаше. Колку луѓе излегува да кажат да и колку луѓе излегува да кажат не. Далеку над доволното за да е валидно. Не се криете зад молкот. Голем дел од молкот се луѓе надвор. Не, да не се лажеме, немојте да ги подценувате луѓето, се среќавате со нив секој ден. Се среќавам. На улица, се среќавам, народот така македонски е. Во македонскиот година не сакаше да гласа. Точно е дека помалите етнички зенеци гласа. Немате право на македонскиот народ, не гласа на македонскиот народ. Можете да зборувате во името на вашите гласачи. Не, не, јас само коментирам што се случи лани. Лани македонскиот народ не излезе на референдум. Мнозинството од 630.000 граѓани е мнозинство што владее во оваа земја. Тоа се весели математики, како? За кои што и прашалник дали се 630.000, затоа што ова се за 5,7 секунди. Предавството го направивте вие, бидејќи се криевте за национални интереси,
И слушнавме со бомбиве што сте правеле. Сега така ми дозволите. И со преговорите. Кривичната пријава. И како сте ги бранили националните интереси? Мојата кривична пријава, која што јавното обвинителство не сака да е раздета од ноември месец до денес, е поврзана со злоупотребите на референдумот. Поднесена е кривична пријава против 112 избирачки одбори, каде што имаше брзо гласање меѓу 4 и 7 секунди. Таа кривична пријава е подпишана од противниците на ВМРО-ДПМНЕ и видни членови на ВМРО-ДПМНЕ. Јас излегов на пресконференција и ја презентирав. До денес нема никакви активности подносно таа кривична пријава. Дури и тие 4 букви со антиквизацијата. Антиквизацијата, знаете кога се употребувала? Во времето на борбата за душата на народот пред Балканските војни. Знаете чија теза е тезата на антиквизацијата? Знаете војводи од тоа време што зборуваат за таа теза? Не, стојаме за историја да зборуваме, нема проблем. Знаете ли? Но во однос на антиквизацијата, значи, како и да ја оценуваме, не можете да се освободите од тоа, затоа што и во тоа време бевте вие државен функционер. Икон губење, убаво е вака паралелно да зборуваме, само нема да не разберат слушателите. Не разбираат затоа што не можеме да се назборуваме, но вие и во тоа време бевте државен функционер. Ако сакаме да зборуваме за антиквизација... Јас зборував уште 2006, рекол дека таа ќе биде огромна грешка. Да гледаме напред. Таа влада била и поминало времето. Сега има влада. Тогашни... Не, не, ма. Што прави оваа влада е прашањето. Тезата. Оваа влада потпишува договор влада, за кој што не добива ништо во човекот со кого што бевте кога се напад на собранието во Виена, добро. Груевски. Неколку месеци пред договорот, ноември 2017, така нешто, вели Грција никогаш нема да прифати македонски јазик. Сега гледам, имате обсесија за Груевски. Она, не, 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 ја само, вие зборувате за тоа време. Вие бевте амбасадор во неколку мандати на Груевски. Вие со таа политика никогаш немаше да можете да го затворите македонското прашање на начин што ние ќе останеме македонски народ, што зборува македонски јазик. Ние зборуваме за оваа политика. Бидејќи битката ја пренесовте 2000 години на назад, не, не, погрешна, а не во 21 век. А во однос на антиквизацијата, многу ми е жал. Вие бевте амбасадор, ама тоа е голема. Дека се случуваше таа антиквизација. Па јас цело време го кажував тоа. Па што не се дава прашајте го него. Декември 2006. Е, па зашо не се дава оставка? Кога бев амбасадор? Кога беше случајно? 2006 сте биле советник на премиерот. Не бев советник. Како не бев? 2006 бев координатор за НАТО, добро. Што ме постави предходната влада. И зашо не се дава оставка? Па оваа влада ме продолжи. Затоа што работев за 2008 самитот. Значи не се дадов тоа што како што сега затоа што се чувствувам уште корисен. Сеите со луѓе кои што мојата кауза е државата, а не партијата. Што најлесно е само од страна да ги гледате работите, да седите ќе внатре, мора да чепкате во медиата, да викате не сум дел мора многу да растете во партијата. Не, значи, и четирите букви ги срамите, за нашата партија, и државата, и државата. Ние ќе си одлучуваме, значи, кој што сме внатре во партијата, нема друга ни одлучува. Бидете по-лојални кон државата, помалку кон партијата. Многу сме лојални кон државата, вие не сте затоа што гледаме сите граѓани. И го сменевте името на државата. Не оставивте без политичка алтернатива. По-голема нелојалност од тоа нема. Оваа држава нема политичка алтернатива. Има, и ќе видите на следни избори. Видиме, и тоа ќе видите со колкава разлика е политичката треба, алтернатива. Многу имате за растење. Тоа е наша работа во ВМРО. Министре, сакам да ја прашам во ова што го зборувате, во однос на оној ваш Facebook статус, на крај она реченица што ја кажавте, може би е време да се преброиме, па потоа ја повторите повторно во друг статус. Мислам дека оваа поделба нема никаква логика во 2019 година. Сегашната битка, и ова е мој личен став, не зборувам во името на владата. Не знам. Не знам, не сме разговарали баш нешто околу ова. Наследниците, не, или оние кои што претендираат и го носат името на движењето за македонска држава, нели, ВМРО, и социјалдемократите, кои што се наследници на поранешната комунистичка партија, таа битка нема логика во 2019 година. Логиката, според мене, поради овие сите маки што ги имаме, е на способни и неспособни, на честни и на корумпирани. И тука ќе биде линијата. На тоа мислите? Мислам дека на тоа ќе биде линијата. И таа битка мора ние да ја извојуваме. Не гледам друго, пошто програмски гледано, двете големи, и речи се сите, значи и во земја во која што ЕУ сакаа 90% од граѓаните, а НАТО сакаат 82% од граѓаните, а сите политички партии заедно имаат 60%, или не знам, може би нешто малку над, што ќе прават? Сите ќе
одат програмски натаму. Значи, кои се сите сакаме, нели, декларативно се залагаме за правда, и ако оваа катарза, мислам дека е голем проблем со кредибилитетот. Вие може да ми се лутите, ама тоа е факт. Гледам, имате мерак за ВМР да помене да зборувате, ама ќе одговорам. Не, не, ама не имате основ. Значи, за да имате, супер би било ова, и на ова влада и треба критика. И треба реален притисок. Ама ако доаѓа од групација која што уште не се прочистила, не се соочила со собствената одговорност, не помагате нити на државата и помагате усвари на, на владата. Владата сака да биде, здраво е да биде притисната. Значи, прво се слагам со Димитров во однос на развојувањето и на таа линија, и јас сум за тоа, да има способни и неспособни, чесни и нечесни. Тука сме на исто. Во однос на ВМРО да помене, мислам дека е непријатно да зборува човек кој што не е член на партијата. Тоа се се внатре партијски работи кои што ние ќе ги решаваме. ВМРО дека... не е на партијата, тоа е име, не е на партијата, тоа е име не, на сите. Ја знам дека вие сакате да го забраните ВМРО да помене и го кажав ова исто минатата година, исто ми велеа дека не е така. Постои мастер план во СДСМ и луѓе блиски на СДСМ кои што сакаат да ја забранат ВМРО да помене како политичка партија по две основи, и со судска одлука и со закон во собранија за да се забрани користење на името ВМРО. Тоа нема да се случи и тој мастер план е на раб да биде поразен од македонските граѓани, затоа што огромна маса од пред се македонскиот народ стои позади ВМРО да помене како политичка опција што ќе се покаже на следните избори. Што ќе правиме ние внатре во партијата? Е одлука на луѓето кои што се членови во партијата и на луѓето кои што гласаат за партијата. И мислам дека е непријатно да зборуваме за состојби внатре во партијата, како што не ќе ни јас да зборувам за состојби во СДСМ или да ве прашувам вас зашто не сте член на ниједна партија. Не е чесно и мислам дека таа дискусија треба да оставиме за на друго место. Во однос на суштината, суштината е дека, по моје мислење, Македонија потпиша најлош можен договор, а доби многу малце за возврат. И или требаше да не го потпишува договорот, за кое што председателот на Европскиот совет или требаше шампиони во политичка зрелост. Председателот на Европскиот совет што кажува, ќе има сега во октомври, еве да ве прашам за мислење. Дали во декември ние ќе имаме прва меѓуресорска средба помеѓу македонската влада и Европската комисија за почеток на преговори со Европската унија? Каква ви е проценката? Ние ќе добиеме, изгледно е, ние ја не можам да се опуштам дека не видам. 15-ти се надевам, бидејќи е подобро да се донесе на ниво на министри па лидерите да одобрат, отколку да се отвори прашањето на Европскиот совет, каде што се премиерите, председателите 17 и 18 октомври. Мислам дека влогот е преголем и дека е непријатно да не се каже не. После толку чекање, после пресврт демократски, што опозицијата веројатно еве слушаме него прифаќа, меѓутоа сите извештаи тоа го потврдуваат, и решени прашања на многу европски начин. Компромис кај што нема, нити кај нас е еуфорија, нити таму е еуфорија. Не гледам некое славење околу ова договор, ако бил толку само толку лош за нас. И мислам дека не знам дали ќе биде плодно, може би пак ќе се видиме, пак ќе разговараме за договорот. Не можеме да се сложиме. Ја мислам дека предавството е претходно. Тоа што нема сложиме за договорот. Тука да. Мило ми е бидејќи имате значи, исклучително погрешни тези. Мојата проценка да е дека во декември нема да има таков состанок, ќе видиме дали ќе биде декември, дали ќе биде март. Ја мислам дека не можеме тоа во моментов да го процениме. Ама конечно, после толку години, пред нас е целта да го почнеме патот. Кој ќе го почнеме тој пат, се отвара битката за која што ние зборуваме, која што не е таква. Битката ќе биде меѓу способните и неспособните, и меѓу честните и корумпираните. Добро, министер Димитров и господин Николовски, ги пробивме сите термини за емисијата. Само 30 секунди за крај. Ева, ги пробивме и пробиените термини. Да остане забележено за емисијата. Не сум среќен за ова што ќе го кажам, но за жал мислам дека нити во декември, нити во март нема да има меѓуресорски состанок меѓу нашата влада и Европска комисија. Меѓувладина конференција, мислам. Меѓувладина конференција, ако кажувам поедноставно народот да го свати. Народот се раз. Со кој што добро? Не се сите експерти во Европска унија, но се вратам на поентата. Мислам дека нити во декември, нити во март тоа ќе случи и не мислам дека за жал нити во декември, нити во март фактички ќе почнат преговори. Тоа е тажната вистина и еве нека остане како една моја тажна проценка. Ве молам само кратко, да. Нас ќе не биде. Многу години изгубивме,
денес се гледав со млади од целиот регион и тоа не е само нашата земја, туку и целиот регион. Им должиме пристоен старт на следната генерација. Следниве неколку години мораме сосем да го смениме стилот и политиките во однос на тоа што предходеше. Ќе се соочиме со проблемите, ќе бидеме искрени, ќе работиме и мислам дека немаме право да го пропуштиме овој европски воз што поминува во октомври. Мора да застанем. Е, сега, после тоа, бидејќи тоа е планот. Чистењето и реновирањето на куќата си е кај нас. Да. И ќе не биде. И заедно со опозицијата ќе не биде. Добро, блиско е декември, блиско е и март. Ви благодарам, господа, на двајцата за благодарам. Дебата. На вас, почитувани гледачи, се надевам дека уживавте во оваа проширена анализа. Останете со програмата на Телевизија 24. Ви благодариме на вниманието и на довербата.